Некогаш сушени сливи и маџун од делчевската модра слива со специјално организирани карвани биле носени во Султанскиот дворец. Денес за модрата слива, еден од заштитните знаци на пијанечкиот крај, нема откуп. На неколку денови пред почетокот на бербата не се јавил ниту еден заинтересиран откупувач. Со овој проблем се соочуваат стотина производители на модри сливи од Делчевско кои немаат пласман за произведеното. Досега апсолутно нема никакви откупувачи, нити па некој иницијатива, односно да има некој, како што беше претходните години, да ја откупуваат сливата, така да минатите години имаше некој од Бугарија, некој од Србија, некои наши откупувачи, меѓутоа секоја година се соочуваме сите, не само јас, се соочува со пласман на истата. А сливата е такво овошје кое што за 10 дена, ако не ја пласираш, она пропаѓа, така да немаме други шанси што да правиме. Годинава модрата слива созреа речиси еден месец пред вообичаеното, па наместо на крајот на август и почетокот на септември, со берба мора да се почне веднаш. Овошјето мора да се обере за неколку дена, а веќе е готово. Фактички е максимално за берба. Иште неколку дена, ако се почека да нема откуп, ќе останат на нивата. Пијанечко-малешевскиот крај речиси и да нема преработувачки капацитети за модри сливи, слатко, мармалад или сливова ракија во фабрички услови овде не се произведуваат. Затоа и можностите на овоштарите за пласман им се повеќе од ограничени. Ова е една од причините поради кои тие бараат договорно и однапред планирано производство. Апелираме во име на сите тие произведувачи на слива да еднаш се реши овој проблем, да со лиценцирани купувачи, односно со склучување на договор претходно пред да се бере сливата, да се знае колку откупот ќе биде, кој откупувач и така натаму, да не станеме на милост и немилост, да не уценуваат, или пак како оваа година да нема апсолутно, еве, сега сезона на слива, а сѐ уште нема пројавен интерес од никој од страна купувач да дојде да купува сливата. Само во Делчевскиот крај има околу 700 хектари под модра слива, од кои се добиваат околу 7000 до 8000 тони модра слива.